Кога одлуката се донела на самиот самит на лидери. Имало двојба, мислам дека и со нашето досие имало таква таква случка, кога на самиот самит се носи одлуката, тогаш мислам дека од председателот Ширак треба да се провери точно, но кандидатскиот статус. Да, но затоа постојат самитите. Да. Сепак можност за лидерите без притоа да ги пак создадаме очекувања лажни кај граѓаните. Значи, без да кажувам флоскули, нема алтернатива од нашето членство. Гледајте ја мапата на Европа и ќе видите дека ние сме остров таму. Нема географска логика, нема економска логика за било која алтернатива. Тоа е патот. Крајната станица, тоа е шина која што води кон еден правец. Тоа прашање е на време кога, но јас мислам дека они не можат да не блокираат колку што ние сме упорни овој прашање на време и на цената која треба да се плати. Па за сега за нас како јавност се уште е непозната, во особено во контекст на она што е португалскиот предлог, што е португалскиот предлог кој еве како што видите вие останува и понатаму.